Во паркот на Штркот во село Чешиново, по повод денешниот празник Ѓурѓовден, беше одбележан Денот на штркот. Преку едукативни игри и цртежи, организаторот, општината Чешиново Облешево, се обиде да допре до помладите жители на општината за значењето, грижата и заштитата на штрковите. Втора година по ред како го правиме Денот на штркот, значи оваа година одлучивме да биде повише како работилница со која се вклучени децата од двете училишта, тоа е Страшо Пинџур од село Сколарци и училиштето Климент Охридски од село Облешево и градинката Звездички и Дзуница, вклучени се во целата акција. Децата тука веќе имаат активности, ги цркаат нивните штркови, ги гледаат гнездата што ги имаме во паркот во Чешиново и се надевам дека понатаму ќе прерасне еден прекрасен фестивал со годините што ги имаме наред. Низ разновидни едукативни игри во паркот на Штркот во село Чешиново беа вклучени и повеќе ученици од основното училиште и од детската градинка. Со цел да ја развиеме свеста кај најмалите за значењето и заштита на штрковите, денешниот ден Ѓурѓовден го прославуваме како Ден на штркот во нашата општина. Овој пат решивме тоа да биде со едукативна цел. Значи, дечињата овде се поделени во неколку групи, каде што некои од нив цртаат, бојат на темата штркови, од кои што најдобрите цртежи ќе бидат испратени на натпревар заедно со Македонското еколошко друштво. Исто така, поголемата возраст играат игрички, исто со едукативна цел, со цел да сватат како штрковите ги чуваат јајцата во своите гнезда. А понатаму имаме друга група каде што бои и црта со креда на ѕидот, а кој што понатаму ќе биде од уметник од нашата општина и исцртан и ќе остане како да го краси паркот на Штркот во Чешиново.